никогаш не било полесно со помош на технологијата да се објавуваат дезинформации. Затоа, бидете внимателни кога се информирате. Проверувајте го авторот, не споделувајте вести од непознат извор. Проверете го датумот на објава и пријавете ги лажните вести. Два пати провери, еднаш верувај. Кампања за медиумска писменост на мисијата на ОПСЕ во Скопје.